Здравейте, почитувани наши сограѓани на градот Комарово. Повторно и оваа недела како општинска организација, како општински изборен штаб на СДСМ во Комарово, излегуваме со пресконференција и со повик до граѓаните. Проектот Моето мало, кој што го почнавме пред три недели, продолжува ова недела, локација на 16 октомври, сме во местната заедница БС Гојчо. Делот каде што гравитираат над 16 влезови на стамбени згради. Ги повикуваме граѓаните, особено од Гоце Делчев, од БС Гојчо, ги повикуваме граѓаните кои што сака да се приклучат на вакви акции што се прават во последен период се почесто. Заедно со ЈП Чистота и Зеленило, акцијата е започнавме во четврток, тука се стандардно со нас и Сдружение на граѓани Комановски акцијаши, а за прв пат ја користам приликата да ги повикам и нашите политички противници, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ, бидејќи излегува со пресконференција токму за таа локација, па еве заедно со заеднички сили да направиме добро за граѓаните на градот Комано. Од нас ќе бидат обезбедени и обновени 4 комплета на лулашки, ќе поставиме детско картче со плацкалица, обнова на 9 клупи, со што ќе обезбедиме тоа картче на урбаниот дел од градот да изгледа достоинствено, картче каде што ќе може родителите со своите дечиња да го поминуваат своето слободно време. Се надевам дека нашите политички опоненти ќе се повикаат на оваа акција да дојдат и со заеднички сили да направиме нешто добро. Благодарам. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ пред неколку дена испрати отворено писмо каде всушност ве обвини дека ова е предизборен маркетинг вашето чистење. Каква е вашата реакција за тоа? Знаете како, секоја идеја, секоја иницијатива што ќе се направи е добра за граѓаните. Јас и на Спомнико Стуница кога го чистевме постаментот, дадов изјава дека ние како членови на СДСМ одвојуваме своји финансиски средства, свое слободно време, со цел еве и за време на викендите да направиме нешто корисно за градот. Ова не се спектакуларни акции, ова не е решавање на комуналните проблеми на луѓето. Меѓутоа, треба да се цени како допринос во големата приказка за одржување на она што се вика животна средина и уредување на определени простори. Затоа не би ги коментирал, туку еве, нека покажат доблест и нека се приклучат на нашата акција со цел заеднички веќе направиме нешто добро.